Почитувани представници на медиумите, денеска овде ја промовиравме работата на Националниот координативен центар за сузбивање на организиран и сериозен криминал. Односно, направивме своевидна евалуација на досегашното функционирање на ова меѓуинституционално тело, составено од представници на институциите во чијашто надлежност е борбата против сериозниот и организираниот криминал. Сите досегашни искуства на ова поле јасно сугерираат дека неопходна претпоставка за ефикасната борба против организираниот и сериозен криминал е воспоставувањето на што потесна и координирана соработка помеѓу агенциите за спроведување на законот како на национално, така и на меѓународно ниво, односно отстранување на сите можни слабости во остварувањето на посакуваната соработка. Токму од оваа перспектива може јасно да се согледа важноста и улогата на Националниот координативен центар за сузбивање на организиран и сериозен криминал. Центарот е формиран со одлука на влада во 2014 година. Меѓутоа, се до септември 2017 година не беа превземени никакви активности за негова имплементација и операционализација. Со преземањето на повеќе мерки и активности согласно изготвениот акционен план во кој беа вклучени Министерството за внатрешни работи, Царинската управа на Република Македонија, Управата за финансова полиција, Управата за финансиско разузнавање, Управата за јавни приходи и јавното обвинителство, обезбедени се просторни, административни, материјално-технички услови и овој центар стана оперативен. Практично партиципираат сите посочени институции со своји представници, кои согласно властувањата имаат достапност до сопствените бази на податоци. Спроведени се основни обуки на упатените лица за зајакнување на нивните компетенции во делот на разузнавачката анализа. Со операционализација на Националниот координативен центар за сузбивање на организиран и сериозен криминал се оствари еден од приоритетите кој беше утврден во планот 369, а негова работа преку изготвување на квартални анализи на работа постојано се следи и во планот 18. Центарот има улога на мост за информации и податоци, што ги поседуваат и прибираат институциите да бидат на побрз начин достапни за потребите на сите други инволвирани институции. Центарот отпочна и со поддршка на меѓународна размена на информации во делот на меѓународна полициска соработка, што представува еден значен сегмент во сузбивањето на организираниот и транснационалниот криминал. На крајот, дозволете ми да нагласам дека сето ова го гледам како уште еден голем и важен предизвик пред сите нас, за кој што верувам дека со системски пристап и со заедничко залагање ќе успееме да го имплементираме како целосно оперативен модел во остварување на приоритетните општествени стремежи за воспоставување на ефикасен систем за справување со криминалот според стандардите на една модерна и европска држава. Благодарам. Благодарам. Почитувани представници на медиумите, денеска одбележуваме една многу значајна одредница од планот 18 во смисла на подготвување на државата за тоа што ќе се случи во јуни, тоа што го очекуваме во јуни, а тоа е потврдата на датумот за започнување на преговори. Ова беше една важна алатка во воспоставување на систем за борба против организиран и сериозен криминал, кој што пак е според стандардите и вредностите на Европската Унија. А тоа е целта на владата и тоа е фокусот во овој период на владата да ги усогласиме основните и најсензитивните столбови на државата со тие на Европската Унија. Минатата година во јуни Советот на Европската Унија ја даде следната препорака. Република Македонија, сега Северна Македонија, да го продолжи, односно продлабочи реформскиот моментум и да испорача во делот на правосудството, безбедносните служби, јавната администрација и борбата против организиран криминал и корупција. И промоцијата денеска на овој важен координативен центар всушност ги зафаќа двете поглавја и во делот на безбедносните служби, меѓутоа и во делот на борбата против организиран криминал и корупција. И ако во еден дел можеме да се пофалиме за експедитивност во реализација на суштински реформи, не само козметички,
И тука ќе ги спомнам и формирањето на ОТА, со што се спречува и теоретска и практична можност за злоупотреба на прислушувањето. Меѓутоа и реформата на Управата за безбедност и контраразузнавање. Меѓутоа и воспоставувањето на овој центар како платформа за координација на институциите со цел давање на резултати сега во пресред и на 19 март, кога ќе биде Советот за стабилизација и асоциација, кој ќе ни биде еден прв пресек, првиот лакмус тест на тоа каде сме и како ќе одиме понатаму, меѓутоа и во пресред на 28 мај, кога ќе биде објавен извештајот и се разбира во пресред на 19 јуни, кога ја очекуваме одлуката за донесување, за започнување на преговори. Од тука сакам да искористам приликата да се заблагодарам на министерот за внатрешни работи, меѓутоа на сите служби во Министерството за внатрешни работи, институциите кои што тие ги покриваат, за експедитивноста во испораката на реформите во делот на безбедносните служби. Тоа се цени сериозно. Јас тука доаѓам директно од аеродром, кажав и преска во мојот говор, а бев вчера вечер во Букуреш на средба на министрите за Европа и навистина можам да кажам дека Република Северна Македонија е звездата на регионот и звездата на Европа, не само во поглед на исполнување на политичките критериуми, меѓутоа и во делот на испораката на реформите. Тоа што не смееме сега е да се опуштиме, туку да го искористиме секој ден и секоја минута, за да не оставиме простор и најмал аргумент некој да ни го злоупотреби и да ни ја уништи историската шанса и стратешката определба на граѓаните. Аз мислам дека тоа денеска што го промовираме ќе биде уште еден дополнителен аргумент зошто Република Северна Македонија заслужува оваа година да ги почне преговорите со Европската Унија. Дали може малку да ни појасните националниот координативен центар, кој ќе раководи со центарот и дали под капата на овој национален координативен центар ќе бидат ОТА, Агенција за разузнавање, УБК, ново формираната што ќе биде? Значи јас тоа го кажав и во мојата изјава, ќе го повторам уште еднаш, да немаме никаква забуна во овој дел. Значи националниот координативен центар е центар во кој што ќе се слеваат информации од службите надлежни за спроведување на законот. Значи ОТА и другите служби кои што се за следење на комуникации не се дел од овој центар. Овој е центар за гонење на организиран и сериозен криминал. Значи Министерството за внатрешни работи, Царинска управа на Република Северна Македонија, Управа за финансово разузнавање, Управа за јавни приходи и Јавното обвинителство на Република Северна Македонија. Тоа е центарот, институциите кои што го сочинуваат. Тој центар е сместен во рамките на Министерството за внатрешни работи. Таму лицата се упатени кои што работат, значи тие се вработени во соодветните институции, работат сите заедно во една просторија, се со цел да се овозможи размена на информации во реално време и помеѓу институциите внатре во Република Северна Македонија, и тоа по принципот кој треба да знае, и надвор во меѓународната полициска соработка. Unë mendoj që fakti që Zoti Ivanov vazhdon me politikën e tij destruktive, bile do thoja edhe me lojrat fëmijëve, e bën edhe më të rëndësishme nevojën e angazhimit ton maksimal për zgjedhjet e ardhshme prezidenciale, që mos kemi situata të tilla që të zgjedhim një president të ngjajshëm si Zoti Ivanov. Domethënë na jep edhe një motiv shtesë pse duhet gjithë të angazhohemi për zgjedhje prezidenciale të suksesshme. Ne të vazhdojmë punën tonë në kuadër të mundësive tona ligjore për t'i kaluar ligjet në qeveri dhe në parlament. Ne duhet kuptojmë se Maqedonia është republikë parlamentare, nuk është prezidenciale, dhe fjalën e fundit në aprovimin e ligjeve e ka parlamenti. Dhe se cili që do të tenton të imponon sistem prezidencial pa ndryshimet kushtetutës, bën vepër të rëndë penale dhe do ketë pasoja për ato vepra. Mirë po, si do të qoftë, sikur me rastet e kaluara, kur kishte tentim të imponimit të sistemit prezidencial në mënyrë jo kushtetuese,
parlamenti мерно door procesin да е важдан тут ја што ќе до доаѓање и таа да ни катраса. Се надеваме на македонски език. Да. И на македонски, пошто немаме превод, да знаеме што е прашање. Прашањето беше во врска со одлуката на господинот Иванов да не ги подпише одредени законски решенија кои што се дел од планот 18 и кој ќе биде нашиот одговор на тоа. Јас реков дека фактот дека господинот Иванов продолжува со деструктивната политика во случајот и тип на детски игри ни дава уште еден мотив повеќе зошто треба сега максимално да се ангажираме да го направиме правиот избор на претседателските избори и да не оставиме ниту теоретска шанса да ни се повтори ова што го имавме во минатите 10 години. Република Северна Македонија е парламентарна демократија. И последниот збор во носење на законите го има собранието. Секој обид за неуставно наметнување на претседателски систем е казниво дело. Имаше обиди и со ратификацијата и со законот за јазици. Меѓутоа собранието согласно уставот ја превзема улогата на последен збор за донесување на закон. Исто така го направи и овој пат доколку се продолжува практиката на неуставно наметнување на претседателски систем во една парламентарна демократија. Мистер Спасовски, Пендаровски, обвинени дека следени, а и вие рековте дека сте били следени прислушувани во времето на техничката влада, па дори на 600 страници тоа е документирано и евидентирано за службовни случаи, истрага, па дури и пријава и докаде е сето тоа. Бидејќи се спомнува често во јавноста, но нема, како да кажеме, нема разврска. Па сигурно дека заслужуваат. Јавноста е збунета, кој следи прислушува во држава, бидејќи вие сте сега во министерството? Значи, вие прашате за два настани, сосема различни и во сосема различни временски периоди. За тоа што се случувало кога јас сум бил во времето на техничката влада министер, кажав во собранието, за тоа има постапки, а во однос на пријавата од Пендаровски, исто така вчера во собранието на интерпелацијата одговорив. Пријавата се однесува на објава на 2 фотографии на Твитер профили, има пријава, се работи на идентификација на тие Твитер профили и ќе видиме за што станува збор. Постои сомнеш дека постојат пара групи кои следат и прислушуваат, не сакам да именувам или да посочуваме со прст од каде доаѓа. Меѓутоа се зборува често за тоа следење и прислушување, али повеќе следење во новото. Значи, сакам да кажам дека незаконско следење од страна на институциите во Македонија нема. Ниту станува збор во овој случај дека некој странска служба или било кој друг следи било кого во државата. Јас еднаш говорев во собранието дека постои одредена група во опозицијската партија која што прибира информации, прави соодветни анализи, меѓутоа тие не се припадници на службите. СЈО е исто така важна одредница на патот на добивање датум за започнување на преговори и од тука беше и одлуката на владата да се забрза процесот на донесување и законот беше пратен и по скратена постапка, бидејќи и јас малце го наметнувам тие рокови прво 19 март да имаме еден прв успешен преглед во Брисел кога ќе одиме во Советот за стабилизација и асоциација, иако роковите не се реално до 28 мај кога ќе излезе извештајот, меѓутоа ставивме еден внатрешен рок за да може да направиме притисок врз институциите да испорачаат што побрзо и тој внатрешен рок ни беше 19 март. Јас очекувам дека диалогот по однос на ова предлог решение на кое што ние како партии кои што сме во влада дадовме поддршка ќе продолжи со цел да се обезбеди доволното мнозинство и да се усвои законот, бидејќи навистина ќе биде важна одредница за проценка на успешноста на реформската агенда. Дали е точно дека вашата партија во текот на преговорите инсистирала да биде променет целиот тим на Катица Јанева на чело со неа? Не, Тоа е направен
Советот на јавни обвинители да решава кои четворица јавни обвинители ќе бидат сменети во текот на следни 6 месеци. Не, тоа е лажна вест. Значи, никогаш дуи го нема покренато тоа прашање, ниту го има покренато прашањето на употребата на бомбите во постапките, бидејќи имаше и таква шпекулација, значи апсолутно тоа не било барање на дуи, ниту би го оспориле доколку би се вратило како решение. Тоа што ние разговаравме во поглед на законот за обвинителство, бидејќи се е само неколку члена во законот, е како ќе се регулира прашањето на правичната застапеност. Има одредени предизвици, бидејќи стануваат Академијата на суди и обвинители станува единствена точка за влегување на обвинители и судии во системот и наши некои проценки, например во судовите, во моментот во Академијата има 3 албанци кои што во наредните 2 години може да станат судии, а 14 излегуваат во пензија во наредните 2 години. И ние ќе имаме пад за околу 11% на правичната застапеност. А тоа е уставна категорија. Значи, тие беа дебатите кои што дуи... Ние сметаме дека треба законот да го донесеме како што го договоривме, како што го прифати и СЈО, како што го прифати и Европската комисија, Венецијанската комисија, и тоа законско решение треба да помине во собранието. А дали ќе се прават отстапки за да се побарањето на ВМРО да промене, за да се одезбери нови? Зашто не може да бидем Ние сме отворени за диалог, посебно за прашања кога се од исклучителен врвен интерес за државата и за напредокот. Меѓутоа, тие разговори мора да бидат на принципијални основи. И ние треба таа дебата во собранието да ја водиме не само за законот за специјалното јавно обвинителство, туку и за низа други законски решенија кои што се дел од реформските приоритети. И јас сметам дека има капацитет да разбереме сите што е интерес на државата и што е тоа што треба да го направиме, се со цел да ги добиеме и преговорите, меѓутоа и да го јакнеме или градиме системот на државата кој што е исклучително важен ако сакаме да имаме напредок во државата и во иднината. Благодарам.